Градоначалникот на општина Делчево Дарко Шехтански денес им ги врачи потврдите за успешно завршена работа на осум лица вклучени во програмата Општинско корисна работа. Лицата беа вклучени 6 месеци, а истите вршеа услуги просечно на околу 500 крајни корисници месечно. Програмата поддржана од UNDP годинава имаше вкупен буџет од околу 297.000 денари. Општина Делчево по четврти пат во соработка со Центарот за социјални работи Делчево и Центарот за вработување ја спроведе програмата Општинско корисна работа, проект до подобри социјални услуги со финансиска поддршка на UNDP. Оваа година на проектот беа ангажирани вкупно осум невработени лица, со 20 работни часови неделно во период од 6 месеци, со паричен надомест во нето износ од 6200 денари. Ангажираните лица беа вклучени во шест различни активности кои што беа спроведувани во неколку општински институции и чии што услуги ги користеа просечно околу 500 крајни корисници месечно. Јас сум Елена Димитровска, бев ангажирана како логопед преку проектот Општинско корисна работа веќе трета година. Оваа година беше за мене најуспешна, бидејќи бев ангажирана како логопед во Дневниот центар за лица со посебни потреби во Делчево. И ме радува тоа што работев на струката, па се надеваме на нешто подобро во наредната година. Програмата, како и претходните години, имаше за цел да им помогне на жителите на општина Делчево преку обезбедување на услуги од социјалната сфера, да им помогне и да обезбеди социјална вклученост на лицата кои потешко се вклучуваат на пазарот на трудот преку работно ангажирање со скратено работно време заради стекнување на одредени вештини и нивно постепено вклучување на пазарот на трудот, како и да ја зголеми понудата на социјалните услуги согласно потребите на населението во надлежност на локалната самоуправа.